Изминатиот викенд во Кочани се одржа семинар на тренерите во борење слободен стил во организација на Боречката Федерација на Македонија и на Боречкиот клуб Спартак. Тема на семинарот беше заштита од повреди во борењето, а предавач стручњак од Бугарија Георги Сметков. Ова обука е со соработка со Олимпискиот комитет на Македонија, УВВ и Олимписка солидарност, кој проект го има направено Боречка федерација со Олимпискиот комитет на нашата држава. Тоа е за обука за тренери, едукација на тренери, за да можат нашите тренери тоа нивното знаење кој денеска ќе го стекнат тука, да го пренесат на нивните спортисти и како би можеле да извадеме едни правилни врвни спортисти во нашата држава. Со Боречкиот клуб Спартак Кочани, соработката е едно од највисоко ниво, бидејќи во последно време најголема од активностите сите се прават во Кочани. Така да таа соработка и понатаму јас како председател ја поддржувам и таа соработка ќе продолжи, бидејќи Кочани многу брзо време докажа дека може да го врати борењето. Овој тим што го има во моментот да е прекрасен во Кочани и јас би ги поддржувал секој пат доколку сакат вака да работат и да продолжат да издаваат млади таленти. Семинарот го следеа тренери на боречки клубови кои имаа можност да просадат интересни и корисни сознанија за и околу повредите до кои доаѓа во борењето.